Исто так, морам да ви кажам, односно да ви го пренесам, чувството што го имат граѓаните, дека им е стемнато од заканите, притисоците, заплашувањата и насилствата што ги спроведуваат врз актуелната власт. Дека се многу разочарани и бесни од начинот на однесување на државните органи, институции и администрација во сегашниот тек на изборната кампања. Нашите политички конкуренти треба да знаат дека слободни, фер и демократски избори не се организираат со сеење страх кај граѓаните, со насилство и инциденти, со отворени закани, со медиумски блокади или со едновно трошење на државни пари. Не знам што си мислат, но тоа што тие го прават е тотално омалважување на сопствениот народ, на сопствените граѓани. И наместо да се занимаваат со сопствената кампања, тие целото време се занимаваат со нас. Замислете, им било чудно што го немало зборот Македонија во името на нашата коалиција. Треба да си слеп, за да не видиш дека заштитниот знак на нашите изборна коалиција е фактично испишан врз македонското знаме. Но воопшто не ни чуди таквото нивно политичко слепило, кој е резултат на нивната борба за гола власт, само за своите лични и партиски интереси. Зошто не им е чудно тоа што за нивниот митинг во Охрид се потрошија преку половина милион евра за гориво, храна за луѓето, што ги доведува од целата наша држава со стотици автобуси и комбини автомобили. Зошто тоа не им е чудно? Зошто не им објасна на граѓаните како и зошто се трошат државни пари за партиски митинзи? Тие се фатиле за ѓубрето што било направено, дека било многу или малку, да се исчистело брзо или не. Сада сама збор не рече, ниту за ѓубрето, ниту за митингот, како што тврдеше нивниот портпарол, но господот ДПМН. Ако сметате дека вработените во Охридски комунарец и другите локални сервиси се нивните политички конкретни нови избори, тогаш само се потврдува нивното политичко слепило.